Непријатно е сега што према луѓето кои што се дојдени треба да со грб да стоиме, но пошто се обраќаме до судот, сакам и према медиумите, затоа сме и свртени према судот сега. А претпоставувам дека останатите ќе имаат можност да не слушнат. Судската власт е една од главните три столба во државата, покрај законодавната и извршната власт. Сведоци сме дека во минатиот период судската власт е под константен притисок на опозицијата, на СДСМ, на нејзините Соросови испостави и невладини организации, но и она најлошото можеби, од голем број на луѓе кои што не се Македонци, кои што се странци. Голем број на судии, на луѓе кои што работат во судството, ни тврдат дека судот и судовите се станати како Казабланка, дека повеќе во судовите се зборува на странски јазик него на нашиот македонски јазик. Тие луѓе кои што се вртат сега по судовите, тука се дојдени само со една причина, да прават притисок врз судовите, да вршат уцена врз судовите или пак да даваат поткуп на судиите. Судии кои што се под притисок, кои што се под уцена или кои што очекуваат некаква награда во идно време, тие судии не можат да судат правилно и чесно. Тие судии можат да судат само во интерес на тие кои што ги уценуваат или тие кои што им се закануваат, кои што им претат на луѓето. Тука сме да ги охрабриме, да им кажеме дека македонскиот народ го почитува македонското судство, дека ги почитува судиите и дека очекува од нив правично и праведно судење. Тука сме собрани како Граѓанско движење за одбрана на Македонија, затоа што сме сведоци дека човек кој што е аболиран за 8 милиони евра и кој што од тие пари си ги задржа за себе, сега финансира револуции разноразни со кондоми, со бои, го урнисува градот Скопје. Човек кој што до пред една година изјавуваше дека не го почитува судот. Човек чии поддржувачи и невладини организации му се закануваа на Уставниот суд дека уставните судии ќе ги влечеле за уши и дека ќе го запалеле Уставниот суд. Тоа се луѓе кои што тврдат дека ако дојдат на власт, имаат списоци, црни тефтери и ќе ги бркале или ќе ги затварале судиите. Тоа се луѓе кои што тврдат дека ова судство не е македонско судство. И ние, од друга страна, сме луѓе кои што и понатака му даваме целосна подкрепа на македонското судство и на македонските судии. А сега, како претставници на ГДОМ, ќе однесеме декларација со која што им даваме поддршка на судиите. И сакаме да им порачаме од тука дека овој пат ќе влеземе само неколку луѓе кои што ќе ја достават таа декларација. Треба да им биде јасно дека во идно време, многу пати повеќе од овие луѓе сега што сме собрани, ќе дојдеме и нема само неколку луѓе да влеземе во судот, туку сите луѓе ќе ги поканеме и да влеземе во судот, исто пошто ово е наш македонски суд, да ни објаснат зошто под притисок и зошто носат некои одлуки, зошто прават подеднакво равенство на криминалци докажани и на луѓе кои што ништо, ама баш ништо во животот немаат криминално направено.